Со второто усогласување на пензиите за периодот од 1 јули до крајот на оваа тековна година, најниската пензија ќе се зголеми за 180 денари, а додека највисоката за 873 денари месечно. Со претходното усогласување за периодот од 1 јануари па се до месец јуни, зголемувањето на пензиите било за 0,82%, информираат од Министерството за труд и социјална политика. Оттаму велат дека владата на Република Македонија на крајот на годината ќе разгледа можноста да се изврши дополнително зголемување на пензиите. 2160 денари ќе добие секој пензионер за 2017 година затоа што ќе го почитуваме законот. Ние сме ветиле, нит ќе ветиме некогаш кратење на право на пензионерите. Со тоа им било скратено правото да како растат трошоци за живот и плати, така им растат пензиите. Значи ние ќе им дадеме за една година 2160 денари, во 2016 добиле само 630 денари. Така е, мислам, сега чиста работата и дополнително на крајот на секоја година ние се обврзавме дека ќе процениме кондицијата на буџетот и ќе обезбедиме дополнително покачување доколку буџетот ни го дозволува истото. Од опозицијската ВМРО ДПМНЕ обвинуваат дека пензионерите се заложници на катастрофално лошата финансиска политика која ја води СДСМ. Заев го укинува покачувањето на пензиите, над 300.000 пензионери нема да го добијат планираното и најавуваното покачување на пензиите од 5%. Наместо пензиите да се зголемат линеарно, СДС оди со старата тактика од транзицијата. Оние кои имаат високи пензии и заминале во пензија како директори или функционери, ќе добијат повеќе, а оние кои работеле, но не биле на функција, ќе добијат практично ништо. По стотина денари. И на кулани, зголемувањето на пензиите доцнеше, а пензионерите добија по 10 евра повеќе, и тоа пред изборите во декември.